Две тетовски семејства, Терзија и Мустаи, поради судски спор се пресметувале синоќа пред тетовската болница. Конфликтот постоел со години, но вчера ескалирала ситуацијата еден час попладне, кога се степале, а подоцна околу 18 часот случајната средба пред тетовската болница заврши со пукотница. Двајцата браќа од семејството Мустаи од Тетовско гајре се на скопските клиники, а едниот од нив е со посериозни повреди. Тие се во Карил, значи во анестезија и реанимација одделот и мислам другото се ќе расчисти МВР и понатаму и обвинителството. Значи нема поврзаност со здравството во овој случај. Полицијата уапси четворица, а по еден уште се трага. Едното семејство имало ветер во грб од вработени во судот, па и службениците се приведени под сомнение за инволвираност во случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера вечер во 23 часот и 10 минути во Тетово ги лишеле од слобода РТ 35 и МТ 44 од Тетово, а пред тоа и 55-годишната тетовка ШЕ и НМ 39 од Тетово поради сомнение за нивна инволвираност во вчерашното пукање со огнено оружје пред ургентниот центар на Тетовската клиничка болница, кое се случило околу 18 часот и 5 минути, а во кое со тешки телесни повреди, прострелни рани, се здобиле АМ 41 и ЗМ 36 од тетовското село Гајре. Иако пресметката со пиштоли се случи пред болницата во Тетово, за среќа нема повредени пациенти и медицински персонал.